Почитувани не гледачи, добро вечер. Започнува централниот дневник на телевизија Кочани. Во него ќе гледат. Кочански ориз на турскиот пазар. Турски бизнисмени ќе купуваат ориз од ова поднебје. Е резултатот по неколкудневната посета на Кочани. Наводнителната сезона во хидросистемот Брегалница се уште трае. Искористени 65 милиони метри кубни вода. Од септември во Виница стартува изградбата на атмосферската канализација, проект на јавното комунално предпријатие Солидарно со овој град. Во основното училиште Славчо Стојменски во Виница ја демантираат информацијата за слабиот одзив за запишување на правоотделенци. Пари во банка или под перница, им веруваат ли граѓаните на банкарските сефови? Наше истражување. Утре вечер започнува втората етапа од Топол културен бран во Кочани со концерт на Вера Данилова, сопран од Лјубљана. Се враќаме веднаш по рекламите. Гледајте не. Железара Тигар Метал Кочани. Најдобра локација со најдобар избор на цепки и профили. Бои и лакови. Шрафовска роба. Мрежа и жица. Бесплатен превоз до вашиот дом. Наша предност се цените и квалитетната услуга. Повелете на улица Теодосија Паунов 61. Железара Тигар Метал. Сончеви колектори Термосол Кочани. 20-годишното искуство и стручност на инженер Никола Соколов, вградени во сончеви колектори, ви гарантираат сигурна заштита и благодет во домот. Зошто да плаќате скапа струја? Вградете термосол систем за загревање на водата од сонцето и уживајте преку целата година. Сончевите колектори се најисплатливата инвестиција на секое семејство, а Термосол е единствената фирма која ви дава техничко упатство и гарантен лист. Обезбедува резервни делови за 10 години. Не чекајте, вградете колектор за да ја почувствувате енергијата на сонцето. Звучна изолација, беспрекорна топлина во вашиот дом, оптика и комфор. ПВЦ прозорци и врати за цел живот, Александрија ПВЦ Лайн Кочани. За да инвестирате во енергетски штедлив дом, можете да користите и Алфа Зелен кредит од Алфа Банка. Секако вид на алуминиска столарија и дрвени собни врати. Контакт телефон 033 297 440. Најновите актуелни информации пренесени преку вашата омилена фреквенција, телевизија Кочани. Посетата на турската делегација на Кочани и на површините под ориз, оценета како успешна. Турски бизнисмени ќе откупуваат кочански ориз со висок квалитет.
Турски експерти во ризопроизводството по неколкудневниот престој во Кочанскиот регион на средба во Општина Кочани ги презентираа своите согледувања во делот на производството, откупот и преработката на кочанскиот ориз на турскиот пазар и во тамошните капацитети. Јусейн Айбаш е собственик на фабрика за преработка на ориз во градот Едрене. Доколку се биде според договорот, одредени количини на ориз на есен ќе откупи токму од Кочанскиот регион. Дојде тука на Македонија, с колеги да се познаеме, да се срещнеме, може трговија да стане, бизнес да стане. Затова дојдема на Македонија и многу доволен сам каде дојде. Јас на година на мојата фабрика 25.000 тона горе долу арпа, ние ориз, работам. Купувам од Болгарија, од колегите, мојата арпа праштам на Турција. Миналата година од Грција купи 4.000 тона. И може да купувам од Македонија. Интерес има. Само сорт малку треба да се смена за турски сорт. Не е да е кристално зрно треба на нас. Вашето сорт е Сант Андреја, за турски пазар не. Посетата од особено значење за кочанските оризопроизводители истакнуваат од подрачната единица на Министерството за земјоделство, шумарство и водостопанство во Кочани и додаваат. Направивме напори како Министерство за земјоделие, шумарство и водостопанство, заедно со во соработка со градоначалникот Ратко Димитровски и во голема во пресретни излезе и амбасадорот наш во Турција, од каде што успеавме да стигнеме до поголемите како производители, така и трговци на пазарот во Турција и сме многу благодарни за нивното нели присуство на нашите простори овде и ги седнавме на заедничка маса заедно со нашите откупувачи, преработувачи, за да се најде нели малку поширок пазар на нашето зрно-ориско што се произведува во Кочани. И се надевам дека ваква, за почеток ваквата соработка ќе продолжи и ќе вроди со плод. Наводнителната сезона во системот Брегалница се уште трае. Досега се искористени 65 милиони метри кубни вода за наводнување во атарите на 4 општини од регионот. Наводнителната сезона во хидросистемот Брегалница е во полн ек. Вода до крајните корисници се пушта и по десниот и по левиот магистрален канал. Преку хидросистемот Брегалница во момент се испорачуваат 15 кубика во секунда, од кои што 12 кубика во секунда оди во 10 магистрален канал, додека во левиот магистрален канал одат 2 метри кубни во секунда. Значи, према купната зафатнина на акумулацијата Калиманци, која е од 115 милиони метри кубни вода, саморешната состојба е околу 50 милиони, што значи дека ова година вкупно за наводнување се потрошили најде околу 65 милиона метри кубни вода, акумулирана вода од акумулацијата Калиманци. Наводнителната сезона, значи како што знаеме, ова година наводнителната сезона малку закасна, што значи дека вода секоја година ние пуштаме негде до околу 15-20 септември, но ова година кој е потребно ние ќе ја продолжиме наводнителната сезона се додека е потребно за наводнување на сите култури. Во водостопанство Брегалница истакнуваат дека проблеми во наводнувањето уште на стартот имало, но дека се надминати. Проблеми при наводнувањето, како и секоја година на почетокот, има. Водостопанство Брегалница е за тоа тука да ги решува проблемите, за да може да бидат задоволни сите наши водокорисници. Значи, се грижиме и нашите најкрајни водокорисници, кои што се од Дорфолија, од Каратманово, да бидат редовно снабдени со вода. Виничките приоритети стануваат реалност. Од септември стартува изградбата на долго најавуваната и необходна атмосферска канализација. Проект на локалната самоуправа и на јавното комунално предпријатие Солидарност. Виничките приоритети стануваат реалност. Најавуваната атмосферска канализација која подолг период е знак прашалник ќе почне со реализација од месец септември, вели директорот на комуналното јавно предпријатие Солидарност Игор Спасовски. Тема атмосферска канализација. Кога да очекуваат граѓаните решавање на проблемот кој што веќе подолг временски период се јавува како проблем? Општина Виница зеде кредит од со самото влегување во втората фаза од децентрализацијата, стана солвентна и веќе можеше да зема кредити од меѓународни институции. За таа цел градоначалникот на Општина Виница во соработка со стручните служби и секако со нас од комуналното предпријатие одлучивме да се земе кредит од 900.000 денари.
и со тој кредит да се завршат некои капитални проекти кои што се потребни, необходно потребни за нормално функционирање на сите, да кажеме, институции во градот Виеница и за подобар живот на граѓаните. А еден дел од тие средства беа искористени за набавка на две комунални возила за собирање на сметот, кој што веќе се во функција. Еден дел од средствата се предвиден за изграба на атмосферска канализација, која што е голем проблем во градот Виеница од по-одамна, меѓутоа сега се надеваме дека во наредните години на дена ќе биде решен тој проблем. Изградбата на атмосферска канализација во Обштина Виница ќе чини околу 300.000 евра, а парите се обезбедени со заем од Светска банка. Директорат Спасовски вели дека уште се работи на реконструкција на водоводната и канализациона мрежа во изведба на градежната фирма Жикол, но по завршувањето на овој проект, комуналното предпријатие веднаш ќе стартува со изградбата на атмосферската канализација. Средствата за градежната сезона во Виница се обезбедени од буџетот, но и преку Министерството за транспорт и врски. Земјоделските производи со висок квалитет и пристапни цени. Тоа е накратко оценката за денешниот пазарен ден во Кочани. Денешниот пазарен ден во Кочани се карактеризираше со голема понуда на градинарски култури. На пазарот најмногу доминираа доматите, морковот, синиот домат, тиквичките и други земјоделски производи. Најмалку присутен на пазарот беше ајварскиот црвен пипер, бидејќи годинава временските прилики не оде во прилог на ајварската пиперка. Инаку, цената на овој пипер се движи од 25 до 35 денари. Цените се скромни, понудата е огромна и мислам дека цените се по мерка на неговото величество купувачот. Синиот патлиџан цената му е од 10 денари, оно што значи екстра квалитет, долги, убави сини патлиџани, па до скромни 5 денари за оние со помала величина. Тиквичките се движат од 10 до 15 денари и тоа е релативно скромна цена. Морковот се движи од 30 до 35 денари, така сосем солидна цена. Доматот се движи така од 20 до 30 денари, зависи од квалитетот, од величината. Така розовиот патлиџан, едриот се движи околу 25 до 30 денари, додека црвениот има релативно поскромна цена и се движи од 15 до 20 денари. Цените споредбено со минатата година овој период се дури изненадувачки, се дури поскромни во однос на минатата година, а понудата е пообилна. На пазарот во Кочани денеска слаба беше понудата на лутиот зелен пипер. Иако го имаше, неговата цена беше од 40 до 50 денари за килограм. На пазарот се нудеше и млад прас, компир, како и праски јаболка и неколку сорти на рано грозје. Производители на мед од Кочани ќе учествуваат на вториот саем на медот кој ќе се одржи во Кичево. Со ова се продолбочува соработката на медарите од двата града. На крајот од месец август во Кичево ќе се одржи вториот поред саем на мед под мотото «Купувајте квалитетен мед од нашите произведувачи». На саемот ќе учествуваат 20 производители од Битола, Прилеп, Радовиш, Демирхисар и секако Кичево, кои ќе изложат различни производи на мед прополис, матичен мед и други производи од мед. На саемот во Кичево ќе настапат и пчелари од Кочани, со што се продлабочува соработката на производителите на мед од двете општини. Минатата година на саемот на медот во Кочани учествува и производители од Кичево. Според најавите на организаторот, идната година се планира на саемот во Кичево да учествуваат производители и од Албанија, Косово, Бугарија, Србија, Турција, Грција и Црна Гора. Грешни информации. Алармантна ситуација во однос на праводелинските уписи не постои, демантира директорот на Основното училиште Славчо Стојменски од Виница.
Немаме проблем со уписите. Бројот е намален, но нема алармантност во однос на запишувањето на праводеленчињата во нашето училиште, вели Јордан Стојанов, директор на основното Славчо Стојменски во Виница, кој во разговор за телевизија Кочани ги демантира информациите кои водеа кон тоа дека школството во овој град е во лоша фаза. Тој додава дека зголемените миграции на виничани се главниот фактор кој ја иницира ваквата ситуација во школството, но дека ваквата појава не ја зафаќа само Виница, туку и цела територија на Македонија. Неодамна излегува информации дека во Виница состојбата на запишани превачиња во оваа учебна година е најлоша и дека критична е ситуацијата. Дали се согласувате со тие информации во однос на минатите години? Па не, ако ги споредиме податоците од претходните неколку години, значи да не спореме порано, последните неколку години бројот на превачиња се движи во тие рамки. Се движи некаде околу 50 до 60 превачиња во училиштата во Виница, што значи за разлика од пред 5-6 години бројот на преочињата е драстично опаднат, таму тоа е на ниво на Македонија, не е само во Виница. Па во оваа учебна година во основно училиште Славчо Стојменски од Виница се запишени вкупно 55 правачиња, од кои што во централното основно училиште во Виница се запишени 46, 3 правачиња се запишени во подошно училиште село Лески и 6 правачиња во подошно училиште село Градец. Славчо Стојменски е најстарото основно училиште во источниот регион на државава. Изминатиот период со помош на бројни донации се направи реконструкција на застарените делови во интериерот на училиштето. Ова училиште веќе подолг временски период се грижи за учениците од загрозените семејства, со тоа што создава поприфатливи и подостапни услови за нивното школување. Обезбедуваме помош во на децата загрозени, то секој година кај нас се обезбедуваме училишен прибор на ученици социјално загрозени семејства. Во текот на учебната година и минатата година преку одредени владени организации во соработка со иселеници имавме минатата година од Италија донира јакни за социјално загрозени, значи облека во вид на облека дававме и така натаму. Значи Да, гледаме на секој начин да го возможиме што подобри услови за учење на учениците во нашето училиште. Директорот Стојанов искрено се надева дека следната година ситуацијата ќе се подобри за сите ученици кои своето образование ќе го започнат токму во ова училиште и дека бројот на граѓаните кои заминуваат на печалба ќе опадне и со тоа ќе се вратат назад да ги образуваат своите деца во родниот крај. Во средните училишта денеска се реализираше повторно упис во прва година. И по денешниот уписен рок, во двете средни училишта во Кочани се уште има слободни места. Денеска повторно се примаа документи на заинтересирани ученици во средните училишта во Македонија, во кои се уште не е подполнета квотата за прием на ученици во прва година за учебната 2013-2014 година. Во две пријавувања од првиот јунски уписен рок, интересот за гимназиите беше поголем отколку за средните стручни училишта, во кои останаа повеќе слободни места. Според податоците на Министерството за образование и наука, во јуни се запишале 16.999 идни средношколци. Од 22.900 ученици, колку што годинава завршија 8 одделение. Од 34.971 место објавени во конкурсот на Министерството за образование и наука за 2013-2014 година, за августовскиот рок што се спроведе денеска, останати се уште околу 17.000 места. Резултатите ќе бидат објавени утре на 23. август. Слободни места во августовскиот уписен рок има и во двете средни училишта во Кочани. Во тек е вториот уписен рок во средните училишта. Во Средното општинско училиште Любчо Сантов во текот на денешниот ден до 12 часот се запишани вкупно 7 ученици, 3 во гимназиска струка, 4 во економската струка или вкупно 88 во гимназиска струка и 117 во економската струка, бројка од 205 ученици, што е сосема солидна со оглед на намалениот број на полуматуранти. Вкупно беа огласени 272 слободни места, од кои што 205 се пополнети, остануваат уште 67. До сега на вториот уписен рок, до 12 часа и 30 минути, имаме 4 нови ученика. Тројца се запишени во машинската струка, во машинско-енергетски техничар, и еден ученик во електротехничката струка, техничар за електротехничар за компјутерска техника и автоматика.
Бидеки се още имаме слободни места, описите ќе продолжат се до 1 септември. Значи сите они ученици од најразлични причини, кои се още не се запишали во задолжително средно образование, ги повикуваме, се още има слободни места во најголем дел од профилите да дојдат да повелат да се запишат. Во машинската струка, без овие 4 ученика, сега што ги спомнувам, значи кој излезе интерниот конкурс, имаме место за 117 ученици во 5 паралелки. Значи во машински техничар слободни се уште 18 места, во техничар за компјутерско управување уште 16, машинско енергетски техничар уште 26, автомеханичар 23, металостругар машинобравар 34 ученика. Во електротехничката струка имаме место за уште 95 ученика, распределени во 6 паралелки. Електротехничар за електроника и телекомуникации 16 ученика, електротехничар за компјутерска техника и автоматика 9 слободни места, електротехничар енергетичар 13 слободни места, електромеханичар автоелектричар 24 слободни места и електроинсталатор и монтер 33 слободни места. Средните училишта во кои и по 22 август ќе останат слободни места, ќе запишуваат ученици до почетокот на учебната година. 151 слободно место за вториот уписен рок им стојат за запишување на осмоделенците во Средното општинско училиште Ванчо Прќев во Виница. Според податоците од училишната комисија, во вториот уписен рок во Средното општинско училиште Ванчо Прќев има 151 слободно место. Најмногу 55 слободни места има за гимназиското образование, 25 за новоотворениот образовен профил, прехранбен техничар, 23 за машински техничари, 21 слободно место за машинско енергетски техничар и 16 места во текстилната струка, конфекцијски компјутерски модератор. Како што беше објавено во уписниот конкурс, во прва година училиштето имаше 306 слободни места во 9 паралелки. По првиот уписен рок, со првото и второто запишување се пополнија 155 места. Пари во банка или под перница? Им веруваат ли граѓаните на банкарските сефови? Пари во банка или под перница? Вечната дилема дали да им веруваме на банките и понатака е главна тема во граѓанството. Кои се поголеми крадци? Банките или натрапниците? Ова се најчесто поставуваните прашања помеѓу граѓаните кои не знаат каде да ги зачуваат своите девизи, а ние ги прашуваме чии сефови се посигурни. Го практикуваат ли уште балканскиот тренд пари под перница? Верувам во банките и верувам во повеќето од институциите на овој систем. Не, е, тоа, јок, не. Па, кога, зашто се банките за тоа, да преко нив поварно доаѓаме до потребните средства за пазарување, за купување, за било што. Јас сум сигурен до сега, па... Пари да си има изреката која би била наш завршеток, па понатака ќе се сноѓаме. Изборот е голем, перниците до нас, банките над нас. Затоа ве советуваме, ако сакате да лежат под вас, не споделувајте јавно. Тешки времења настапија и не се знае кој би влегол помеѓу вашата интима. Ама затоа пак, можете да спиете мирно далеку од нив. Затоа што тука се банкарите кои сефовски ќе ги чуваат вашите најмили и драгоцени нешта. Со концертот на Вера Данилова Сопран, кој ќе се одржи утре вечер петок во салата на спомен домот Асно, започнува втората етапа од манифестацијата Топол културен бран 2013 во Кочани. Вториот дел од манифестацијата Топол културен бран започнува со концертот на Вера Данилова Сопран, кој ќе се одржи утре вечер, 23 август, во салата на спомен домот Асно. Подготвувам многу бав концерт заедно со мојата пианистка Елизабета Георгиева. Сите ја знаете, директорката на музичкото училиште, со која што веќе и
Исто имам настапувано, може би се сеќавате, пред да заминам во Любљана, последниот рецитал во музичкото училиште ме пратеше таа на клавирот, да. Така да се познаваме, многу убаво искуство беше тоа за мене и подготвуваме на многу убава програма со италијански композиции, од композиции до арии. Програмските измени во содржините од август се однесуваат и на терминот на фолклорната вечер, која ќе се одржи на 27 август на летната сцена на Центарот за култура Бели Мукри од Кочани. Ќе настапат фолклорни ансамбли од Кочани, како и гости од Охрид. Од 28 август до 1 септември на Браната Градче ќе творат младите ликовни учесници на Меѓународната детска ликовна колонија Свети Пантелеймон. А манифестацијата Топол културен бран завршува со концертот на класична музика на триото String со Штип, што ќе се одржи на 30 август. Манифестацијата Топол културен бран финансиски ја помогна Министерството за култура на Република Македонија и Општина Кочани. Со меѓународното поетско читање Меридијани, вечерва во Домот на поезијата во Струга, свечено ќе започне 52-тиот поетски фестивал Струшки вечери на поезијата. Дел од учесниците ќе гостуваат и во Кочани. Добитник на наградата Мостови на Струга, која за дебитантска книга 10 години ја доделуваат Струшките вечери на поезијата и УНЕСКО, годинава е македонската поетеса Николина Андова за книгата Влезот е од другата страна. Во рамките на фестивалот ќе биде објавени добитникот на наградата Браќа Миладиновци за 2013 година, која Струшките вечери на поезијата ја доделува за најдобра поетска книга од македонски автор меѓу два фестивала. Поетскиот портрет на годинешниот поет лауреат Хосе Емилио Пачеко ќе се одржи во Црквата Света Софија во Охрид на 24 август. Во изминативе 5 децении, фестивалот Струшки вечери на поезијата го посетиле над 5000 есеисти и критичари, а 47 поети го добиле невисокото признание Златен венец на поезијата. Според програмата на манифестацијата Топол културен бран 2013, идната недела во Кочани ќе гостуваат поети од годинешниве Струшки вечери на поезијата. Поетската средба, наречена поетски хепенинг, ќе се одржи кај Дабот, близу селото Бели, во понеделник на 26 август. Во преостанатиот надпревар од третата фудбалска лига Исток, Слога 1934 стартуваше со победа, совладувајќи ја во пробиштип екипата на Рудар. Во рамките на првото коло од годинешното првенство во третата фудбалска лига Исток, во пробиштип се одигра заостанатиот надпревар меѓу екипите на Рудар од Пробиштип и Слога 34 од Виница. По многу пресврти и возбудување на крајот победија виничани со резултат 3:2, полувреме 2:2. Гостите од Виница први го отворија резултатот, а стрелец на погодокот беше Коцев во третата минута. Кога во 28-та минута гостите преку Велковски го зголемија водството, ништо не навестуваше интересна завршница. Сепак домакините, најправин во 41-та минута со голот на Марио Анастасовски, од пенал го намалија резултатот, а во 45-та минута преку Стојменов и го израмлија. Гостите од Виница со вториот погодок на одличниот Велковски во 88-та минута успеа да ги освоја трите бода, кои многу ќе им значат во борбата за висок пласман во лигата. Над преварот во Пробиштип го водеше Благој Лазаров, фудбалски судија од Кочани. Ова беа содржините што ви ги подготвивме за денеска. Ви благодариме за вниманието, имајте пријатна вечер. Довидување.